Во Основниот суд во Штип денес продолжи судењето за родителот кој нападна двајца фудбалери на фудбалскиот клуб Бргелница на фудбалскиот натпревар меѓу Бргелница и Шкупије од првото коло на помладата Пионерска Суперлига на Македонија на стадионот Бело Брдо во Штип. На денешното рочиште беа сослушани неколку сведоци од страна на обвинетиот, а следното рочиште е закажано за 10 октомври. На претходното рочиште, кое се одржа на 29 септември, беа исто така сослушани сведоци, исказ дадоа и двајцата оштетени фудбалери од фудбалскиот клуб Бргелница. Инаку, првото рочиште се одржа на 18 септември, кое беше одложено бидејќи обвинетиот побара преведувач на албански јазик, а откако истиот беше обезбеден, на 29 септември продолжи судењето. На натпреварот кој се одигра на 24 август меѓу екипите на Бргелница и Шкупије од првото коло на помладата Пионерска Суперлига на Македонија, родител на фудбалерот од фудбалскиот клуб Шкупије нападна двајца фудбалери на домашната Бргелница. Фудбалерите на штипскиот клуб се здобија со повреди констатирани во клиничката болница во Штип, а овој натпревар заврши со победа за Бргелница со резултат од 2-1.